Почитувани граѓани, почитувани новинари, на предлог на парламентарното мнозинство предводено од СДСМ, вчера почна постапката за измена на Законот за земјоделство и рурален развој, со кој се олеснува пристапот до субвенции на илјадници тутунопроизводители и оние земјоделци кои имаат долгови кон Управата за јавни приходи. Со измената овозможуваме и оние тутунопроизводители кои имаат неподмирени обврски кон Управата за јавни приходи да можат да добијат субвенции за нивното производство. Обезбедуваме континуитет во производството на тутун и им олеснуваме на земјоделците. За годинава, исплатата на субвенции за тутун ќе започне веднаш по завршувањето на откупот на тутунот, а оваа година, исто како и минатата, тутунопроизводителите ќе добијат зголемени субвенции на три нивоа. Станува збор за околу 21.000 тутунопроизводители и 90.000 земјоделци кои аплицирале за субвенции. Парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува со спроведување на зацртаните мерки што обезбедуваат развој на земјоделството, зголемени и навремени субвенции, повеќе пари и повисок животен стандард на земјоделците. Благодарам.